Dobar den na site. Skandalot со имотот и пријавен и непријавен и грешно пријавен на директорот на тајната полиција и братучет на премиерот, господинот Сашо Мјалков, како и вмешаноста на антикорупцијската комисија во овој случај и во неговото прикривање, излегоа на виделина. Сите инволвирани во случајот ќе треба да понесат одговорност за својата вмешаност. Директорот на тајната полиција има имот што не е пријавен во неговиот анкетен лист. И тоа господинот Мјалков вчера самиот го призна со дописот до антикорупцијска комисија. Господинот Мјалков, според неговото оправдување, случајно сгрешил една нула, ама на две места. И случајно, разликата во вредноста на тие две линии во анкетниот лист е ни повеќе, ни помалку, туку над 700.000 евра. Ако директорот на тајната полиција и прв братучет на премиерот ненамерно, но лесно додава и одзема нули по потреба, дали може би случајно избришал или додал и некои други нули во врска со својот имот? Мјалков не се збунил само за вредноста на накитот и сликите кои што ги поседува. Направил лоша математика и не успел да пријаве и цела една фирма која што е во негова 100% собственост. И вчера, после дводневно повикување и прашање од страна на медиумите за дотичната фирма, самиот призна дека истата ја купил пред 7 месеци во Чешка. Но фирмата ја нема во неговиот анкетен лист. И фирмата потврдува дека пратеничкото прашање очигледно удри многу болен нерв кај семејството и кај власта. Самиот шеф на тајната полиција тоа го признава во своето писмо до антикорупцијската комисија. Но самиот не се подсетува дека ова признание доаѓа 5 дена од поставеното пратеничко прашање и 2 дена откако медиумите неуспешно се обидуваат да добијат одговор од антикорупцијска комисија. И одеднаш и антикорупцијска и шефот на тајната полиција одлучија баш во еден ден ист во расстојание од неколку часа да и соопштат на јавноста не дека Мјалков неточно ги известил за неговата имотна состојба, туку замислете дека го ажурирал својот анкетен лист. Ако е така, никој не треба да доставува анкетни листови, бидејќи кога ќе биде фатен, само листот ќе го ажурира. Притоа, пред 7 месеци, просечната плата, ако ја пресметате и ако ја помножите со 20, ќе видите дека дури и образложението кое шефот на тајната полиција го дава во својот допис до антикорупцијска комисија не е точно. И тој согласно закон морал во рокот 30 дена да пријави дека купил уште една фирма. Другите прашања во врска со оваа фирма ќе ги оставиме за подоцна. Тоа што го дополнува целиот овој скандал, тоа што покажува дека на вистина математиката на првите луѓе во власта не им е најсилна страна, тоа што ни го отвара прашањето, ако така лесно се заборава една фирма, колку други фирми останале непријавени и ќе останат непопишани во анкетните листови на представниците на власта. Но најстрашно од се е што овој случај ја покажа уште еднаш сервилноста на Државната комисија за спречување на корупцијата кон овој владин функционер, како и кон некои други во минатото. Прво, молчаа за нулите. Потоа ги одмолчаа така наречените технички грешки. Ги одмолчаа и пратеничките прашања, и прашањата упатени до нив, за кои што се должни да постапат по закон. Откако лично шефот на тајната полиција отворено им префрли дел од одговорноста, прозивајќи ги дека него ажурирале навреме неговиот имотен лист, председателот на комисијата се охрабри да проговори, да се посипа со пепел, но и да каже дека имотната состојба сега ќе ја проверува управата за јавни приходи. За нивната одговорност, за досегашното молчење, за нивната сервилност, ниту збор од првиот антикорупционер. Се разбира дека спомнувањето на моето име, како и успати некои други имиња на други функционери, беше со една единствена цел. Ако е можно да се дефокусира јавноста и прашањата да се преформулираат.
фактите денеска се непобитни и нив не може да ги негира дури ни власта која вообичаено ја избегнува вистината. Факт број 1. Шефот на тајната полиција и прв братучет на премиерот не го пријавил својот имот. Шефот на тајната полиција направил неколку прекршувања на законите и на неколку линии избегнал да проговори за својата имотна состојба. Факт број 2. Антикорупцијската комисија, како и во минатото, и овој пат, замижала пред несовпадјањата на анкетните листови на шефот на тајната полиција со вистината. Законот во двата случаи е прекршен. Од одговорност не можат да се амнестираат ни директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање, ниту неговиот заштитник, Антикорупцијската комисија во Република Македонија. Очекуваме да проговорат за вистината. И очекуваме наместо со закани да почнат да работат согласно закон. Ако има некои прашања на темата, повелете. Не се договоривме само на темата. Ајде. Републикуваат и вас да доставите докази дека вилата во Маврово не е ваша, туку на вашата свекарка. ВМРО ДПМН е 7 години на власт во оваа држава. Повеќе од 7 години. И во сиве овие 7 години и мене, како и моите колеги, не критикува, не сатанизира, не плука, ни се заканува и не навредува. И 100 пати досега не обвиниле за се и се што, и за криминал, и за корупција. И 7 години се на власт, а при тоа само зборуваат. Факт е дека, ако има една точка или запирка, да ми најдат незаконска, ако може да најдат еден најмал доказ, јас одам на КБФ во затвор. И тоа го знае и македонската јавност. Македонската јавност знае дека цела во оваа дебата за мене не постоеше седо минатиот четврток, кога замислете се, некој собрал храброст, во оваа држава храброст требало, да го постави прашањето за кое македонската јавност се знае, ама власта ниту сака да го чуе, ниту сака да не пушти да го поставиме. Ако има нешто да ми најдат, до сега немаше да можеме да се гледаме во македонското собрание. Се во ова што се прави е само притисок кон сите пратеници и кон сите мислечки луѓе во оваа држава, кои што сакаат да говорат за вистината, тоа да не им се случи. Ова го сваќам како закана, ова го сваќам како системска закана и од страна на Антикорупцијската комисија, која и во минатото не се прослави. Еве само за подсетување како Антикорупцијска комисија функционираше пред локалните избори. За тоа говореше и Европскиот извештај оваа година. Еве како се однесуваше кон кандидати за градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ, ке го испитаме случајот, од април месец до денес ништо немаат сообщено, еве како се однесуваше кон кандидати за опозицијата. За овој случај, Антикорупцијска е прогласена за партизирана од страна на Европската комисија. И јас немам дилеми дека тие ќе продолжат така да функционираат и до сега. Меѓутоа, убедена сум дека храброста веќе не смее да биде тема во оваа држава. И нема прашања кои што треба да се плашиме да ги поставиме. А тие нека ме демантираат. Благодарам.